Пандемијата од ковид-19 го промени животот на сите граѓани од сите светски меридијани. Коронавирусот не потсети дека сите сме ранливи и дека треба да бидеме одговорни и сериозни при ваков и сличен предизвик, за да го зачуваме сопственото здравје и здравјето на луѓето околу нас. Република Северна Македонија е дел од светот. Па така и ние, нејзините граѓани, секојдневно се соочуваме со опасноста што не дебне. Во вакви услови на воонредна состојба, мораме да покажеме на дело дека сме свесни и цивилизирани луѓе. Здравствените работници, покрај својата стручност и пожртвованост во извршувањето на својата хумана дејност, не ќе можат сами да се справат со големиот предизвик, доколку граѓаните доследно не ги почитуваат определените мерки. За да го зачуваме здравјето, за да се одржува епидемијата под контрола и за да дочекаме подобри денови и враќање на животот во нормала, мораме да го дадеме својот допринес. Затоа да ја одржуваме неопходната дистанца од 1,5 до 2 метри, да избегнуваме групирања, задолжително да носиме заштитна опрема, маска, марама, шал, на отворено, онаму кај што не можеме да ја обезбедиме потребната дистанца, во затворени простори, во институции кои што ги посетуваме и кај што работиме. Да вршиме често миење на раце, дезинфекција на површини и на простории, на предметите и на просториите. Само така ќе успееме да се заштитиме од коронавирусот. Само така ќе ги заштитиме членовите на нашите семејства, но и луѓето од нашето опкружување. Првиот случај, заболен од коронавирус во општина Струмица, ни дава до знаење да не смееме да се опуштаме. Овој подмолен вирус подеднакво е опасен за секој од нас. Почитувањето на мерките за лична заштита засега е единствениот начин за справување со него. Ако го имаме тоа на ум, сите ќе излеземе како победници од таа битка со противникот. Ви благодариме од името на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Струмица. Супер си. А? Абе, супер.